Соборот на СПЦ го одобри канонското единство со Македонската православна црква Охридска архиепископија. Со одлуката се признава дека Македонската црква не е расколничка, но ја враќа на статусот од 1959-та. Во соопштението објавено по Соборот на СПЦ, кој денеска одржа работен состанок со кој заседаваше патриархот Порфири, се наведува дека ова е барање на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Со воспоставување единство на канонски основи и под услови на важење на канонскиот поредок на целата територија на СПЦ, диалогот за идниот и евентуалниот конечен статус на епархиите во Македонија не само што е можен, туку и наменски легитимен и реален, се наведува во соопштението. Дел од познавачите одлуката ја оценуваат како скандалозна, токму поради тоа што ја враќа како автономна црква во рамките на СПЦ со канонскиот статус од 1959-та. Новинарот Бранко Ѓоргески во соопштението на СПЦ гледа смислена конструкција со цел како што вели да се понижи Македонската црква и затоа очекува брза реакција од МПЦ. Дека е смислена конструкција чија што цел е да се понижи Македонската црква и да се обструира процесот на нашата автокефалност пред Вселенската патриаршија. Јас не можам да поверувам дека постои некаков акт на МПЦ со кој ние сега го прифаќаме автономниот статус кој ни беше даден од СПЦ во 1959 година, односно дека се враќаме во автономна положба од таа година. Доколку тоа е така, тоа би значило наше откажување од прогласената автокефалност во 1967 година, од сето она што сме го направиле како црква на назад 55 години. Соборот, како што наведува, изразува надеж дека СПЦ братољубиво ќе го решава и реши прашањето за нејзиниот конечен канонски статус, за кој треба да следи се православна согласност за прифаќање на тој статус. Во диалогот за нивниот иден и евентуален конечен канонски статус, СПЦ ќе се води само исклучиво од еклесиолошко-канонски и црковно-пасторални принципи, критериуми и норми, негрижејќи се за реал политички, геополитички и црковно-политички и други слични дадени или еднострани иницијативи, и кои не се предмет на ничие влијание или притисок. И во однос на името, СПЦ истакнува дека нема намера да ја условува новата сестринска црква со рестриктивни клаузули во однос на обсегот на нејзината јурисдикција во матичната земја и диаспората, по решавањето на нејзиниот статус, но препорачува да се реши прашањето за нејзиното официјално име во директен братски диалог со хеленските и други поместни православни цркви. Повака донесените заклучоци од соборот на СПЦ, за сега реакција од синодот на МПЦ нема. Во меѓувреме, дел од медиумите во соседството пишуваа дека поглаварот на МПЦ, господин Стефан, на празникот Света Тројца на 5 јуни годинава, ќе одржи првата заедничка богослужба со Вселенскиот патриарх Вартоломеј во Цариград, вест која синодот ниту ја потврди, ниту пак ја демантираше.